Проблемот таму е што воопшто таа комисија за избор и именување нема јасно воспоставени критериуми пред изборот на кандидатите, ниту пак пратениците ги сослушуваа кандидатите. Успеав да ги прегледам сите видеа од тој избор, за да заклучам дека во салата останаа само граѓанските организации да поставуваат некакви прашања и не можам да сватам како пратениците ги оценуваа кандидатите. Па политички, нели? А се разбира, да. Но сакам да речам толку наочи на јавноста, да вие дури немате ни процедура во која што седат пратеници, во која што оценуваат, фаќаат белешки, во која што ги поставуваат кандидатите во еднакви услови, за да можете да видите како споредбено одговараат на прашањата. Некои кандидати им посветија внимание, на некои кандидати, последните кандидати воопшто се испразни салата, никој не ги сослушуваше.